Измените и дополнувањата на законите за основно и средно образование се направени во иста постапка како и што беа и донесени првите, без консултации, без анализи и така натаму, на мала врата се туркат. И мене ме чуди зошто е тоа поитна постапка, поскратена постапка, кога учебната година е на крајот. Значи, утре завршуваме со наставата во училиштата, а има време до септември, до почетокот на следната учебна година да седниме, да анализираме, да направиме одредени корекции во законите и тогаш може да се донесат поскратена постапка. Не мора сега, во јуни, кога завршува учебната година. Оно што најповеќе мене ме загрижува, тоа е што на мала врата сето тоа се истурка, никој од нас, од практичарите, не е консултиран во врска со измените и дополнувањата, нити па со донесувањата на законите, иако ние укажувавме на многу пати, се обраќавме со дописи, имавме два протести како наставнички пленум, има протести средношколците, има протести студентите и така натаму и така натаму, се е тоа на направено на глува врата, никој ништо не слуша, они си носат закони, како што нив им одговара, а тврдам дека и нив не им одговарат овие закони. Мене ме чуди зошто и ги носат тие закони, кога таквите закони може би до крајот на летово и ќе паднат на Уставниот суд, затоа што има, ние ќе поднесиме и представка до Уставниот суд за оценување на уставноста. Воведени се казните, оние казни кои беа со претходните закони, значи со спогодбата помеѓу Министерството за образование и Синдикатот за образование, беше постигната една спогодба која ги укинуваше паричните казни за наставниците само за учебната 2013-2014. Значи, казните за наставниците се враќаат повторно во учебната година 2014-2015 година. Со екстерното тестирање од оваа година, што сега го завршуваме, значи, денеска го завршуваме екстерното тестирање, можно е со извештајот во септември од Државниот испитен центар казните повторно да стартуваат како што има во измените 15% од за една година од платите на наставниците и остануваат и оние награди за наставниците кои беа дадени, кои се уште не им се ни дадени на наставниците, иако за нив не стана ни збор во спогодбата за укинување и така натаму. И остануваат 15% од плата, односно плюс. Да, 15% од платата, што таму има и една за мене спорна одредба во сето тоа, каде што вика две години наставникот ако е награден со 15%, тогаш добива награда од 10% до пензионирањето, до завршувањето на неговиот работен век, што е нонсенс. Може би, ако некој работел, да речиме, само 4 години, 2 години е награден и му остануваат уште 25 години работен стаж, 25 години да биде награден. Зарем нема во тие 25 години да погреши, да има отстапка во оценките и така натаму со екстерното тестирање. Не булози се тоа, само не знам кој ги правил. Веројатно ќе треба малце да седнат, да погледнат одредени други закони и споредби да направат. И не верувам дека ова е направено како што се тврди од Министерството, дека ние го носиме европското законодавство. Ова не е европско законодавство. Ова е некоја уникатна држава која носи закони какви што не одговараат за граѓаните. А државата треба сепак да се секира за граѓаните и да одговара законите на граѓаните. Како го коментирате односот на СОМ по ова прашање? Јас не знам, не би го коментирал во моментов односот на СОНГ. Мене ме чуди што тие молчат во овој момент, бидејќи во писмата кои јас ги поседувам, кои ги има денеска и во собрание овие писма, на 26.5, значи тоа е, ајде да не речам, 20-тина дена, веќе владата донела одлука за да, ги прати законите за основно и средно образование до собранието за донесување поскратена постапка, а СОНГ за ова не е информиран. Сметам дека досега требаше да реагира СОНГ, бидејќи тие се партнери на владата за социјалните прашања на просветните работници во образованието, а овие измени и дополнувања кои задираат во социјалните прашања на просветните работници се токму нивна работа. Поред овие предлози останува и решението за отказ. За отказ, професоре, да, апсолутно. Е едно од најлошите решенија, да. Исто како ова што го споменавте предходно со наградите. Како за два пати, ако ете, не се, нели има последователно најлоши резултати според резултатите од екстерното, да добие отказ. Дали ова премногу ригорозна мерка за наставниците? Па јас мислам дека не би го карактеризирал како ригорозна мерка, јас би го карактеризирал како пресметка со просветните работници, веројатно заради штрајковите, заради протестите и така натаму. Мислам дека е пресметка и реваншизам,
бидејќи кажете ми вие, ако за две години еден наставник покажи послаб успех, односно одстапки во оценките и така натаму, со вакво екстерно кој уникатно во цел свет. Значи го нема никаде, ако не дојде до некои измени на екстерното со некој нов модел, како е можно после две години да му се откажи, да му се даде отказ на еден просветен работник кој се образувал за тоа или кој работел, да речеме, 25 години во образовниот процес, да му дадете вие отказ, зарем го подценувате неговото образование, неговото знаење, неговата работа 25 годишна или 30 годишна?